Премиерот Мицковски е изненаден од изјавата на председателката на Организацијата на работодавачи Трајковска дека владата во првите 100 дена не направила буквално ништо за бизнисот. За да види за што станува збор, се јавил кај неколкумина бизнисмени од коморите, но тие имале спротивно мислење од она на председателката. Мицковски смета дека незината оценка е дадена без консултација со работодавачите. Јас се изненадив, да бидам искрен, и велам чека да се јавам на неколкумина од бизнисмените и стопанските комори, тие па имаа спротивен став и добро е да ги прашате. Добро е да ги прашате стопанските комори да ви го дадат ставот, а и добро е да прашате зошто председателката на Организацијата на работодавачи имаше таква позиција без да консултира никој од работодавачите. Пред неколку дена, кога владата одбележуваше 100 дена од нивната работа, Трајковска, која ги застапува ставовите на организацијата во која членуваат делот поголемите работодавачи во земјава, на прашањето што за овие 3 месеци направила владата за нив, рече дека, иако имале големи очекувања, не е направено ништо. Се зборувала само за парите кои треба да ги добијат општините и за повисоки плати во администрацијата. Она што се зборуваше во изминатиот период беше само зголемување на платите на јавната администрација, зимање на кредити за општините, за обиколување на проблемите со кои се соочува стопанството во делот на продуктивноста и на немањето на работна сила, што значи со еден збор ништо. Разочарани од првите 100 дена си дел од економистите кои велат дека освен за парите од Унгарија не слушнале ништо друго. Синдикатите пак се без коментар, чекаат на состанок од владата да им образложат што направиле за нив во овие 3 месеци, па потоа ќе коментираат. Нивното основно барање е зголемување на минималната плата и тоа во првите 100 дена, но тоа не се случи. Се уште не е одржан ниту економско-социјален совет на кој работодавачите, владата и синдикатите би разговарале за сите проблеми.